Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е ТВ журналот Нјус Влешна. Гласот на Америка на македонски јазик, а со вас во оваа емисија ќе биде Јулија Велковска. Неизвестна трка на почетокот на гласањето за републикански председателски кандидат по сојузни држави. Разликата меѓу првиот и вториот на изборите во Ајова е само неколку гласови. Со ова ги започнуваме вестите. Поранешниот гувернер на Масачусетс Мит Ромни победи на прелиминарните републикански избори во Ајова. На второ место, со разлика од само 8 гласови помалку, е обштествениот конзервативец Рик Санторум, додека конгресменот Рон Пол, познат по антивоена реторика, заврши на третото. Зад водечката тројка заостануваат поранешниот председател на представничкиот дом Њут Гингрич, тексашкиот гувернер Рик Пери, конгресменката од Миннесота Мишел Бакман и поранешниот амбасадор Джон Хансман. Во говор во главниот град на Ајова, Де Мојн, Ромни го потенцираше своето искуство во деловниот сектор и го критикуваше председателот Барак Обама за начинот на кој се обидува да ја подобри економијата. А по Ајова, на рете Њу Хемшир. Тамошното гласање за републикански кандидат за председателските избори ќе се одржи на 10 јануари. Според анкетите, Ромни убедливо води со поддршка од 40% пред Пол. На трето место е Гингрич. Потоа ќе се гласа во Јужна Каролина на 21 јануари, Флорида на 31 истиот месец и Невада на 4 февруари. На 6 март, така наречен супер вторник, ќе се гласи истовремено дури во 10 сојузни држави. Председателот Барак Обама пак ја продолжи кампањата за реизбор со првиот собир во 2012-та во Охајо, каде ќе говори за својата наголемо критикувана економска политика. Охајо се смета за клучна држава за реизборот на Обама. Председателот акцентот го става на обновата на економијата и создавањето на нови работни места, политика што Белата куќа тврди дека ја попречуваат републиканците во Конгресот. Обама ги истакнува и реформата на начинот на работење на Волстрит, реформата на здравствената заштита, крајот на војната во Ирак и подигањето на забраната за отворено служење на хомосексуалците во армијата како главни достигнувања на својата влада. Њујоршката полиција соопшти дека лицето уапсено за серијата подметнати пожари за Нова година признало дека стои зад нив. Мета на нападите беа џамија, исламски центар, дом што за молитви го користеле хиндуси, два други дома и продавница. Полицијата одби да го објави идентитетот на нападачот, но рече дека како причина навел поплаки за секоја од локациите. Градоначалникот на Њујорк, Майкл Блумберг, вчера го посети исламскиот центар во знак на поддршка на тамошната муслиманска заедница. Буквално разгребан рекламниот простор за финалето на американскиот фудбал Супербол, вреден 3,5 милиони долари. Телевизијата NBC ги продаде последните 30 секунди за реклама на најпопуларниот спортски настан во САД. Црквите и други верски институции во САД добиваат стотици милиони долари годишно пари од даночните обврзници за пружањето социјални услуги како хранењето на сиромашните, например. Така наречената иницијатива се интензивира откако поранешниот председател Джордж Буш отвори државни канцеларии за нејзина промоција. Критичарите тврдат дека таа го крши принципот на одвоеност на црквата од државата. Во црквата Назарет во Колиндејл, сојузната држава Пенсилванија, семејствата со ниски примања доаѓаат по намерници. Некои остануваат на топол оброк. Назарет е дел од мрежата цркви кои обезбедуваат храна за гладните во земјата, делумно со државна помош. Од тука дилемата. Дали е прегазена границата меѓу црквата и државата? Во владиниот одел за земјоделство постои канцеларија што ја надгледува ваквата државна помош. Незиниот директор Макс Файнберг смета дека верата и помошта во храна може да се мешаат до одредена граница. When you are required to pray... Ако од вас се бара да се помолите како услов да добиете храна или друга помош, тоа ја минува границата. Файнберг смета дека црквите и другите верски објекти се толку добро расширени во САД, што можат поефикасно да ја достават помошта за разлика од владините агенции. Тоа е најдобрата дистрибутивна мрежа. Бери Лин, активист за верска слобода и истовремено и свештеник, не се согласува. Вели, одвојувањето на црквата од државата одвоено е столбот на американската демократија. Испречува гладта да се користи за придобивање на луѓето во некоја вера.
Кога се ранливи, луѓето може да подлегнат под притисокот да сторат што и да побарат човекот кој им го дава сендвичот. Еднаш се става, тешко се вади. По долги години, кога трендот беше тетовирање, во Соединетите Американски држави се повеќе луѓе се обидуваат да го избришат минатото запишано на кожата. Пе водиме во клиника во Вашингтон, специализирана токму за ова. Девид, кој не сакаше да го даде презимето, верува дека тетоважата го штитела додека бил војник во Ирак. Сега татко на три деца сака да ја сибне. Затоа се обратил во оваа клиника во Вашингтон, која ласерски ги остранува. Не знаев дека еден ден ќе имам деца и не знам што ќе мислат за неа. Сакам да бидам добар пример за нив. Кен Селер раководи со Центарот за ластерски интервенции. Вели, типични клиенти се, например, вработени жени кои сметаат дека тетоважата направена во средно училиште или на факултет, сега е пречка за успешна кариера. Некои се мощно емоционални кога ја отстрануваат тетоважата, велејки дека тоа им е најдобриот ден во животот. Според Центарот за истражување Пју, повеќе од еден на секој тројца американци на возраст меѓу 18 и 40 години носи најмалку една тетоважа. Но како стареат, сакаат да го отстранат мастилото од кожата. Клиниките за таа намена наведуваат дека бизнисот цвета. Секоја година двојно се зголемува. Новата ласерска технологија прави процедурата да биде помалку болна и поевтина. Сепак, потребни се неколку третмани за комплетно отстранување на тетоважата. А во наредната емисија со анализа на здивот до диагноза на рак. Не пропуштајте го утрешниот Newsflash. Со само едно издишување, лекарите од клиниката на Кливленд работат на едноставен тест за рак на белите дробови. Гледате утре во Newsflash. Го гледавте Newsflash на гласот на Америка на Македонски, а јас сум Јулија Велковска од студиото во Вашингтон. Гласот на Америка и годинава ви доделува бесплатен календар. За да се пријавите, посетете ја нашата веб страница glasnaamerika.com или побарајте не на Facebook. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер и гледајте ни утре.